Гостилница Бојан традиционално за сите верски празници организира акција Условен оброк, каде што ги повикува сите оние кои што имаат повеќе да дадат на оние кои што имаат помалку. Всушност, ние сме само трансферот на средствата во овој циклус. Граѓаните донираат парични средства, гостилницата ги претвора во храна и во вонредни услови овој пат ги доделуваме на социјално најзагрозените семејства. Оваа година имавме донација од господинот Панче Ќумбев, како и техничка помош на волонтерите од Црвениот крст и госпоѓата хуманитарец Ленче Здравкин, информира Трајче Мешков, сопственик на гостилницата Боем. Денеска припремивме 400 оброци, од кои за прв пат, бидејќи сметаме дека и они се меѓу најпогодените и најзаморените, истрошените, дел од оброците одат во брза помош, за вработените во брза помош и повеќето од оброците, односно некаде околу 370, 80 оброци, ќе стасаат до социјално најзагрозените лица. Беа повикани вчера од моја страна со пост на Facebook, на социјалните мрежи и од страна на госпоѓата Ленче и од страна на списокот на социјално загрозени лица кои го поседува Црвениот крст. Беа повикани денес и денеска, еве, без некои поголеми проблеми, ја делиме храната, нормално во согласност со препораките на Институтот за јавно здравје. Господинот Трајче Мешков упати не само апел, туку и провокација кон граѓаните на Велес за донација, бидејќи акцијата Условен оброк не трае само за велигденските празници. Апелира на еден континуитет на донации, за да може да овозможи реализација на оваа акција и понатаму. Тој информираше дека неговите врати се секогаш отворени за соработка и ги повикува сите велешани на донација.